Германската фирма Шолц ќе биде концесионер на депонијата Дрисла. Бодувањето на понудите на тендерот од 2011 година е завршено и според тоа германски Шолц е прворангиран. В среда ќе биде закажана вонредна седница на Советот на град Скопје, на која единствена точка на дневен ред ќе биде избор на нов концесионер на депонијата. Одлуката ќе биде конечна откако Советот ќе ја изгласа и тогаш ќе бидат соопштени условите под кои идниот концесионер ќе ја управува депонијата, изјавиле од кабинетот на Шилегов. Комисијата формирана од градоначалникот Петре Шилегов деновиве извршила бодување на трите фирми кои на тендерот објавен во 2011 година доставиле понуди и влегле во втората фаза, а тоа се италијанската ФЦЛ Амбиенте, германската Шолц и австриската АСА. Во моментов Дрисла е под концесија на италијанската фирма ФЦЛ Амбиенте, поради што и германски Шолц со години водеше судски процеси поради нерегуларности во тендерската постапка.